Кандидатот за градоначалник од СДСМ за општина Штип Павел Иванов започнува со остварување средби со граѓаните. Целта е да се слушнат потребите на штипјани и да се излезе во пресрет на решавање на нивните проблеми. Како кандидат за градоначалник ќе остварам средби со вас граѓаните, се со цел да ги слушнам вашите потреби, проблеми, секако и решенија за подобра и функционална општина. Во изминатите 4 години, вие имавте можност да бидете сведоци на една лоша слика за нашиот град. Град со многу смет, град каде што прекините во водоснабдувањето се секојдневие, град во кој што единствен раст имаат само вашите сметки за вода, смет и даноци на имот. Заеднички да се придонесе за почист и поубав Штип, Иванов повикува граѓаните активно да се вклучат во малските средби за напредок на градот. Оваа слика можеме, а и мораме, заеднички да ја промениме, затоа што Штип го заслужува тоа. Верувам дека секој еден граѓанин на Штип знае што е вистински потребно за развојот и напредокот на нашата општина. Општина која некогаш беше вистински центар на истокот и пример за останатите општини ширум државата. Затоа ве повикувам во идниот период да се вклучите во малските средби и да дадете свој придонес во идејата за чист и урбан Штип. Целта на ваквите активности е програмата за работа да се прави согласно потребите и проблемите со кои се соочувале граѓаните.